Десетмина поединци и здруженија денеска на свечена седница ги примија признанијата што им ги додели Општина Штип, а по повод 79 годишнината од ослободувањето на градот. Штип во Народноослободителната војна даде свој директен придонес под преку четири народни херои, и тоа Михајло Апостолски, Славчо Стојменски, Љупчо Арсов и Ванчо Прке. Слава им, а ние сме овде да се погрижиме нивната жртва да се споменува, нивната големина да остане запаметена, а нивните дела никако да не бидат избришани од учебниците по историја. На добитниците признанијата ги додели градоначалникот Иван Јорданов. Чест ми е што учествувам во историјата на градот Штип и денеска за мене е најголемиот и најсвечениот ден. Е, па баш како што самата награда значи признание, баш значи признание за целиот труд и работата која што и посветеност во која што имаме дадено се. Навистина оваа награда е големо признание за мене од страна на Општина Штип и гордо, да речам, сум горд со неа и на секој начин ќе продолжам понатаму да давам придонес за градот и за универзитетот. За мене ова признание пред се значи среќа, затоа што навистина е важно за нас како Арабеск да се издигнуваме, да бидеме едноставно признаени од нашата публика, од луѓето во Штип. Затоа ни е многу драго што годинава сме дел од овој настан. Овие признанија, како и сите досега доделени, добитниците ги става во редот на заслужни граѓани кои историјата ќе ги памети. Вреднувајќи ги достигнувањата на овие наши сограѓани, денес Општина Штип им оддава вредност на овој датум, а во тоа директно влијание да биде вечно врежана во нашата историја. Освен традиционалните признанија кои се доделуваат секоја година, на секои 5 години Општина Штип доделува и осмоноемвриска награда.